Здраво, ова е 354-тото издание на Видеологија со Златко Ѓерески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Girl with the Needle од Магнус фон Хорм, во кој станува збор за Каролине, глумена од Вик Карменсоне, која во Копенхаген во 1919 година завршува незгрижена, без работа и бремена, па се запознава со Дагмар, глумена од Трине Дюрхолм, која раководи со илегална агенција за посвојување во склоп на нејзината продавница сладки, за да биде од помош на мајките кои се обидуваат да ги дадат нивните новороденчиња на посвојување, додека не свати самата која е вистинската цел на Дагмар со нејзината агенција. Споредните ликови ја имаат својата намена да го потврдат цивилото во кое гние протагонистката, како безобзирните газди, чии што станови прокапуваат и се дораспаѓаат пред нашите очи како адекватна одлика на ова општество на екстремно сиромашни и богати. Забележуваме и мамино синче, чија мајка ги носи животните одлуки во негово име, како и сопруг кој се враќа од војната со деформирано лице. Зошто би ми помогнала, со сомнеш прашува непомирливата Каролине. Па кој друг би ти помогнал, соопштува Дагмар, прокламирајќи се како потенцијална спасителка, чие што понудено упориште е всушност стапица за очајници. Во овој јалов свет, тие што нудат помош се најзлобните, со задни намери. Добротата си доаѓа со своја цена, затоа што е прикриена зловесно со невидени пропорции. Неопходно е да се изроди прашањето кој е виновникот во делото, индивидуата злосторник или пак нејзиниот сублимат во кое е олицетворено општеството. Колку е грено слика и прилика на Парис во Парфем, колку е Џокерот на Готам. Меѓутоа, општеството е збир на народот, неговата рефлексија, така што тука се наоѓаат заврзламите на покажувањата на прстите во јајцето или во кокошката, дали насилството создава насилници или тие го шират. Наводно, сите во Данска се запознаени со приказната за надмената Дагмар, која според незините искази има мртвородени деца зад себе и затекната е во неповолна ситуација во која се обидува да се измолкне, а доколку се земе предвид алегоричноста на делото и начинот на кој е вовлечена Кристине во прангиите на нечестивата Дагмар, творбата достигнува бајковидна димензија, ситуирана во еден аморален, студен и валкан свет, за кој потребен е морфин и етер за да се ублажат болките од него за неодвоивите ликови кои чмаат во неговите јами. Оливер Твистовски и Дикенсовски може да се нарече немилото обкружување, а во сивилото на ентропијата сите ликови се негови жртви, кои се обидуваат да преживеат, кршејќи ги сите мерила и вредности за тоа што спасение нема. Дури ни женските бањи, кои во некој холивудски филм би биле разубавени до немајкаде, тука се погодно естетизирани со продор на сноповите на светлина, но се дотолку застрашувачки која ќе се примени иглата. Циркузот ги зазема гротескните постулати, особено во сцената со повреденикот од војната, чие што лице е елоквентен одраз кој го сликува светот наоколу, затоа што и војната со нејзините грозотии е произлезена од болните мозоци на луѓето. Меѓутоа, циркузот исто така ги прифаќа поразличните, отфрлени од својата фамилија, налик Nightmare Alley. Каква е била еднината на децата родени во каливите улици во овој безнадежен свет? Дискрепанцијата помеѓу тоа што Дагмар го кажува и го прави е повод за зачнување на пресвртот на творбата, а епилогот има трошка надеж во мракобесието на светот. Таа е вештерка што одамна ги има изедено ивица и марица и гладна е за нови жртви. Каролине, иако е сиромашна жена која живее во трошни домови, без основни човечки услови и без права, таа е лик кој не ја приваќа собствената преодредена пропаст и токму тука може да ја повлечеме паралелата помеѓу периодичниот филм и Детешницата, особено поглед на исклучените права на абортус. Колку репресивното општество на филмот може да се поврзе со денешното во кое ги уживаме придобивките на модерното живење, но дали насекаде и во сите ќошиња на светот, или има предели во кои жената нема автономно право врз нејзиното тело кое е во собственост на заедницата или државата. Тука се крие хоророт на филмот на Магнус. Без разлика на тоа што вистинската Дагмар не раководела со продавница за кондиторски производи, за потребите на филмот ја зазема намената на идеална фасада, зад која не би се посомневале за нејзините 20 злостиви дејанија.
Таа е антагонист која во своите очи смета дека ја извршува функцијата која овој трул свет ја има, односно да ги елиминира несаканите деца затоа што нивните мајки немаат храброст да го направат тоа, кауза во која безумниот лик е убеден, што представува најзастрашувачкиот чинител во делото. Вик одлично се носи со премрежата во која е затекна незиниот лик при сите предизвици, а Трине е конзистентна во убеденоста на Дагмар, која исто така не подкрепнува на никого. Варени компери кои испаруваат, уловени во кадар, секогаш ќе ме подсетуваат на туринскиот коњ од Белатар. Непорекли факт е дека сведочиме на периодичен хорор филм под костими, кои би биле употребени во Шиндлеровата листа со визуелна сродност на The Devil's Bath од Франци Фиала или The Witch од Роберт Егерс, но без надприродните агенси, затоа што тука човекот е најзастрашувачкото животно. Ако сакате модерна антитежа за посвојување на деца, го имате Брокер од Корејда. Монтажерката Агнешка Глинска, која ја напоменав кога ги рецензирав Лемпи Ио, знае да протне и сценично представление кое понира од темнината која ја повикува Каролине, за да ја зачини периодичната драма да не биде бајата за гледање. Музиката од композиторката Фредерике Хофмајер, која твори амбиентален нојз по псевдонимот Пиус Мери, зазема елегична намена, со минималистички пристап, со повремен крик на некои од инструментите, за да го долови неслушнатиот неспокој на заробените ликови во оваа прокова, светлосни години оддалечени од нивниот спокој, но исто така овие звучни воздишки се одлика на суровиот свет во кој ликовите не припаѓаат, а сепак тој е одлика на нив. Иземањето на звукот од грозоморните сцени е дотолку застрашувачки, која ќе се стави во контекст на губењето на животот на ликовите кои остануваат безгласни. Со кинематограферот Михал Димек се запознавме во Битола, кој го користи црно-белиот формат за да создаде една архаична фотографија на безнадежниот свет во еден прилично ригиден аспект на снимање 13:2, погоден за портретирање на профилите од прологот со двојна експозиција, но и за уловување на Каролине во масовните сцени. Суптилно протнува и по некој зум во екстериерите, но снима доста сцени и на рака кога треба да се нагласи тензијата, збогатувајќи го делото со прекрасно кадрирани сцени кои противречат на грозотијата која се изигрува во нив. Шведскиот режисер Магнус фон Хорн, по запишувањето на Академијата за филм на полскиот лоѓ, се заинтересира за филмската естетизација на криминогеноста со оглед на тоа што штом стапнал во Полска бил ограбен, па од тука се раѓа неговата фасцинација со ликови кои се препуштаат да пливаат во криминалните води, па неговиот прв краток документарен филм Радек од 2007 година е токму за еден таков субјект, поранешен криминалец, крадец и наркоман. Истата година го снима документарниот Одлот, Омнибусот Лоѓ од утро до мрак, го адаптираше животот на Лени Брус, играните Milk Teeth, Within 5 Seconds, потоа од 2008 година The Rise and Fall of Ziggy Stardust и Еко, среднометражната драма за булинг во руралната Шведска во Without Snow од 2011 и ги завршува студиите со краткиот документарен филм за 3 студенти по медицина во Лоѓ во In the Evenings од 2013 година. По завршувањето на студиите асистира на кратки филмови пред и зад камерата, го пишува coming of age сценариото на Ана Казејак од 2014 година, работи на епизоди од ТВ серии, но првиот долг игран филм кој го режира е првиот негов долг филм кој го погледнав на големо платно на Cinedis во 2015 година, а тоа беше филмот The Hereafter, во кој едно момче по служењето на затворската казна се враќа да живее со неговиот татко, но локалното население нема намера да му го заборави злочинот, снимен од кинематограферот Лука Жал, прикажан на Кан, награден во Луксембург. Учествуваше и во пандемиската антологија В дому, вториот негов долгометражен филм, кој го открив со задоцнување и не успев да го рецензирам во видеологија, иако и тоа како заслужува место во емисијата е Sweet од 2020 година, за 3 дена од животот на фитнес инфлуенсерката и незиното самотничко битисување кога ќе се исклучи снимањето на мобилниот телефон, награден во Чикаго и Трст, а пред да го сними неговиот најнов филм асистира на бројни проекти, вклучувајќи го и The Silent Twins.
Доминантно место во почетокот на неговата филмографија заземаа млади ликови и нивните турбулентни coming of age приказни, со оглед на тоа што мора да се носат со последиците од нивното криминогено минато, но во соработката со Жал и Димек може да забележиме дека визуелното кадрирање на овие самотни ликови и тоа како зазема голема улога во образување на неговиот естетски израз, за да се даде уште една димензија и да се прикажат недостатоците на овие ликови и самите соочат со нив, овозможувајќи му на гледачот да ги восприеми како подетални нацрти на ликовите, а не еднодимензионални антагонисти. Проследуваме минорен развој на главните ликови, иако лесно е да се утврди на кој типизиран табор припаѓаат уште од почетокот на филмот. Некои од нив, како љубоморната и разгалена Ерене, имаат нејасно потекло, меѓутоа ужасите на овој свет не се за секој гледач, особено не за тие што не се подготвени да погледнат во мрачната страна на човечкото однесување. Според мене, уметноста треба да има заби, за да провоцира и да направи да му биде неудобно на гледачот, воспротивно делото би било анемично, а гледачот инертен, па по тие мерила и тоа како е ефективна творбата. Филмот имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал, се закити со 2 европски оскари, беше номиниран за Златен глобус и Сателит, беше награден на фестивалите во Палм Спрингс, Камера Имаж, Севилја, беше прикажан во Карлови Вари, Мелбурн, Торонто, Бионфест, Бусан, Рио, Солун, Гетеборг и на браќа Манаки во Битола, каде играше еден по друг со The Zone of Interest, што е можеби најсуров дабл бил за минатата година, кој вреди да се преживее, само што сметам дека и требаше да биде награден Димек со некоја од Камера 300 наградите. Мислење кое него делеше жири комисијата со мене, но затоа беше представник на Данска за Оскарите и има номинација за интернационален Оскар. Дури логото на Муби во најавната шпица е црно-бело, а дистрибуиран е од The Match Factory. Филм за еден бездушен и безнадежен свет, кој во дадените неповолни околности од луѓето создава битија, способни за извршување на зверства врз безпомошните, поставувајќи го прашањето дали е можно да се биде добар во свет во кој сите наоколу се злобни. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Girl with the Needle од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 354-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посењете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!